Po najmanj kot 15 vozači vsakoj den dobivaat kazna za nepropisno parkiranje v Štip. Najčesto lošo parkirani vozila ima v centralnoto gradsko področje. Особено на улиците Маршал Тито, Ванчо Пръке и Кирил и Методи. Секундено се изрекуват казни во износ от 45 евра, кои возачите може да ги заменат со негативни бодови во 25 евра, додека тие глоби што се од 250 евра и од 200 евра, тие за нив не постојат негативни бодови, ќе морат да ги платат или половина од износот, или на суд во цел износ. Неправилното паркирање на овие улици во текот на целиот ден може да предизвика сериозни проблеми. Доаѓа до стеснување на одвојување на сообраќајот, по потреба возилата на брза помош и противпожарна заштита не би може на време да стигнат до своето одредиште. Апел до граѓаните на општина Штип, посебно до возачите, да се придржуваат према сообраќајните правила и прописи, посебно во поглед на паркирањето низ централното градско подрачје. Апелот полицијата го упатува со цел на возачите да им се подигне свеста за важноста од почитувањето на сообраќајните правила. Во меѓувреме, оттаму најавија почести контроли и казни за оние кои правилата нема да ги почитуваат.